Đilja i Rovlja Arena i Čelja Arena Manuše. Dan danas, Lese Đilja, Sahi. Ака мама нужда исто и силе, бушу жи кариера, е исто јекото најбаре звезде. Ајде ек аплауз за Козоран Шабаровиќ. Значи, мене нема соботе причинав, само капенав, а кала Тернечеве, исто те доживинен со Пинджао Мустафа Сараме, му прав со и немен бари кариера, и на Динамо да куспинена на животи. Ајмо ек аплауз, Лескочке звезде. Овен со сте. Ајмо. Ти бачат динджа, бори е